Па ајде, реков, ќе се посредам. Да видите преќе како го дојдов. Вик, има само тука нешто. Имам нешто? Да. Па ти дали го, ќе ми ги крадеш. Готово, готово. Иначе ќе помогнев. Со задоволство. Сега, ако го представиме Вик, јас не знам од кај да почнам. Глумец е, јутубер е, пејач е, не знам, не знам. Представи ми го и на мене, рапер, пошто јас не го Народњак. Чекај, чекај да бројам. Веселјак. Тоа само во забанди одел. На свадби за пари играт. За, а за што? И снимам, и снимам. И снима. Со дрон во последно. Со дрон. А чекај, танчер си или Да, што играш, нели треба да знаеш? На шипка. Не бе, онака, само играм. Кеф ми е, да. Пошто, пример, свадбава не му на некој, ти Да, да. И сега се води. И ми се јави, да бе, не оди тука орово, море. Аха, невестата нешто не е интересна, дојде. Само терчево, прр, невеста, ја заигра. Е, па супер. Значи, да те имам на ум. За дневница, да те имам на ум. Да те имам на ум. Знаеш колку невести и младоженци не се интересни? Да, бе, да. Ама затоа и ме викат. А и пејачките некогаш не сме интересни. За пипот некој може да го Да, за флотот. И да знаеме, ете нешто ново. Зашо ќе те вики, човек, море, не. Да, види, на свадба јас можам да сум фотограф, видео да снимам. Абе, се тако третке се море. Што има врска? Добар, не добар. Не, сега на секој, не, сега тоа. Не вистински море. После тоа, пејач. Тоа не. Само тоа не. Диџеј. Све бе, брат. Значи, не треба ништо, не. Значи, само зет не. Само, све само зет, е, така, да. Добро. Чисто да знаеме.